На тилјади млади од вечерва започнуваат онлайн увуки за хуманите вредности во обштеството под палката на Црвениот крс, кој на овој начин си прави расадник на волонтери. Придобивката на волонтерите во иднина е што ќе користат собствените капацитети за изработка на проекти кои ќе значат помагање на ранивото население во местата каде што живеат. Каде што ние реализираме својата обштествена одговорност, значи да создаваме идни млади лица или да ги градиме со тоа што ќе бидат обштествено корисни или ќе ги свртиме или нивото внимание самостојно, за да заедно со нив ги гледаме проблемите во самото општество. Долани просториите на Црвениот крст буквално врие од млади. Пандемијата годинама ги стави зад компјутер и телефон. Но сепак Националната алатка за привлекување и задржување на волонтери во Црвениот крст и на овој начин ќе се стреми кон запознавање на хуманите вредности во општеството и мисијата на Црвениот крст. За активности со кои што ете тоа полека ќе го развиваме дека самите работилници нормално дека ќе бидат насочени кон некој цел, меѓутоа ќе црпат и податоци од самите млади, што конкретно сметаат тие дека ете треба да се прави, да се превзема во овој период, затоа што повеќе од извесно е дека и оваа година ќе ја поминеме во знакот на ковид. Изминати во години, младинците изработија над 300 мали проекти кои обезбедија трајни промени во заедницата.